Потекот на изминатото деноноќие на територијата на Република Северна Македонија по однос на мерката за лична заштита на лице регистрирани се 568 прекршоци. Министерството за внатрешни работи апелира до граѓаните да ги почитуваат превентивните мерки и протоколи донесени од владата, се со единствена цел за брзо и ефикасно справување со COVID-19.